Нападнат ученик со посебни потреби. Станува збор за матурант во Средното училиште за образование и рехабилитација „Искра“ од Штип. Сестрата на ученикот на својата Facebook страница објави вознемирувачки фотографии од својот брат со напомена дека ова не е прв пат. Денес Александар, дете со посебни потреби, ученик во Државното средно училиште „Искра“ во Штип, во попладневна смена го зедовме во состојба за која говорат фотографиите. За жал, ова не се случува прв пат. Претходната објава ми е избришана од страната каде ја постирав. Стои во објавата на неговата сестра. Згрозени од фотографиите, први реагираа родители на деца со посебни потреби. Мене не ми е јасно навистина како тоа службите во училиштето не реагирале или било какво спречување да има. Не барам казни, сепак се работи за деца со посебни потреби, меѓутоа одредени мерки мора да се преземат. Понатаму, ние родителите, веќе наназад во еден период од неколку години зборуваме за поставување на камери и за следење и на децата и на возрасните со посебни потреби, што и како се однесуваат. Зборуваме за нетипично однесување. Мора да се нагласи, значи, поставување на камери и видеонадзор од страна на соодветно стручно лице. Понатаму, секако учество, за овде веќе ние не правиме никакви ниту преговори, нити отстапки, значи учество на сите родители, кој е слободен во тој момент, за надгледување на децата. Инцидентот го потврдија и од училиштето „Искра“, од каде информираа дека најверојатно станува збор за инцидент меѓу двајца ученици, но идентитетот на виновникот не е утврден. Настанот се случил синоќа за време на паузите на втората смена од наставата. Одма се преземени сите мерки, прегледен е видеонадзорот. Утринава, уште од раните утрински часови, целата служба работи на случајот, се испитуваат учесниците во случајот. Жалиме за настанот, разговарано е со родителот, информиран е за се и по завршувањето на случајот родителот ќе биде информиран, а ние согласно Законот за средно образование ќе си ги преземеме сите понатамошни мерки за евентуални санкции према учесниците на настанот. Инаку, во ова средно специјално училиште во Штип се запишани 60 ученици. Дел од нив патуваат, но некои се сместени во ученичкиот дом. Ова е единствена институција од ваков вид во источниот дел на Македонија за згрижување, воспитание, образование и рехабилитација на ученици и младинци со пречки во развојот и посебни образовни потреби. Од основањето до денес, своето право на воспитание, образование и рехабилитација го оствариле околу 1000 ученици.